Това во Македонија не е чест проект. Свириме во Скопје, во Битола, често. И публиката го очекува со нетрпение овој проект. Музика од MTV 80-90-те години. Недобрите хитови, што сите ги знаате и така. Недобрите поп, рок, хитови од тоа време. Музика од Нирвана, од Aerosmith, Тина Тарнер, Продиджи и тој. Ние имаме многу проекти, различни. Првенствено, нели, свириме класика, треба да класичен оркестар. Меѓутоа и имаме и сакаме да свириме популярна музика. Имаме проекти како што се рок симфони, електросимфони, Джеймс Бонд, недобрите теми од Джеймс Бонд и така многу, доста многу проекти различни, популярни, што публиката, да речем, повеќе, мислам, не е дека класичната музика не ја сака, меѓутоа, сакаме да допринеме баш до сите. Тоа е конкретно за Србија, ова ни е, може би, 10-ти пат во Србија. Сме свиреле 2 пати во Белград, 2 пати на фестивал Рок Вилич во Банански Соколац, на Нишвил во Ниш сме свиреле, Ужице, Врање и толку. И сад со Пожаревец. Пожаревец и Битола се сбративени градови. Делегација од Пожаревец беше во Битола, не гледаше на концерт, беа воодушевени и не поканија да дојдеме тука во Пожаревец. Нели првенствено сме гудачки оркестар, камерен, меѓутоа имаме и гитари, синтесайзери, тапани, нели, пратечки вокали, дувачи, колку треба. Ние сме правели проекти што имало вкупен број од 120 учесници, симфониски, со хор, значи секакви проекти.